Министерството за здравство на Република Македонија ги сумираше резултатите од спроведената анкета за работата на Општа болница Кочани. Резултатите се повеќе од задоволителни, истакна директорот Дејан Апостолов на пресконференцијата која се одржа во саботата во Општа болница. 61,3% од испитаните пациенти се задоволни од достапноста на лекарите, 73,3% се задоволни од стручноста на лекарите, 86,2% се задоволни од односот на шалтерските работници, 60% се задоволни од условите во болничките соби, 70% се задоволни од квалитетот на болничката нега која што е пружена од страна на лекарите, 65,3% се задоволни генерално од вкупниот однос на лекарите и останатиот персонал и 55,4% се задоволни од медицинската нега во болницата. Овие параметри се должат на континуираното инвестирање од страна на Министерството за здравство и менаџментот на Општа болница Кочани, при што има подобрување во делот на опремата, човечките ресурси, како и во делот на инфраструктурата. Во делот на човечките ресурси само ќе напоменам дека од 2007 година до сега вкупно во Општа болница се вработени 69 лица, од кои девет се лекари, пет се готови специјалисти, четири се лекари на специјализација. Исто така, во текот на изминатите години е набавена повеќекратно опрема во износ од 3 милиона денари во 2014 година од сопствени средства и остатокот е од Министерството за здравство. Набавен е дигитален мамограф, кој што моментално е ставен во функција и очекуваме првите термини да бидат креирани околу 1 декември. Исто така, во делот на инфраструктурата имаме набавено нови три санитетски возила, од кои едното со донација од бизнис секторот, а останатите две со сопствени средства. Во текот на 2014 година исто така беше комплетно реконструирано парното греење на болницата, инвестиција вредна 6 милиона денари, со што имаме подобрување на условите во самата болница. Исто така имаме остварено повеќе донации, пред се, значи, од правни лица, физички лица, исто така и од странски амбасади, пред се од германската амбасада. Инаку, Општа болница Кочани е единствената болница во Република Македонија која го има имплементирано ИСО стандардот 9001/2008.